Веќе се навршуваат година дена од завршување на локалните избори. Пред три-четири месеца ова здружение беше формирано, а од денеска и официјално во 19 часот ги отвараме свечено просториите на нашето здружение и од понеделник активно ќе продолжиме со работи, средби со граѓани, состаноци и да ги разгледаме можностите за нашето идно делување. Ќе искористам оваа прилика сите заинтересирани граѓани да ни се приклучат, да направиме една убава дружба вечер и да поразговараме и за сите актуелни теми и состојби, но и предлози и сугестии од самите граѓани. Како локално движење, Здружение за наше Куманово, ги немаме формирано тие тела и здруженија ограноци, меѓутоа по нивна иницијатива самите, значи, они ги имаат формирано. Првото здружение што е формирано е Здружение за нашите граѓани во Прилеп. Имаме и во разговор со останатите градови, имам информации дека веќе се спрема формирање и во останатите градови на вакви здруженија. По формирање на самите здруженија во нареден период ќе направиме средба и ќе одлучиме за понатамошно делување и форма која ќе биде на самите здруженија и организација понатаму.